Чест и задоволство днес става с Секретарят за европски пращания, Президент министър за Европа и на външни работи на Република Албания, нашия приятел, моят приятел и смятам нека ела логичен след на чекване на новото присъство ОЛД и поради новата лична, конструктивна улога в целият овен процес на постигнување на заедна договор со Република Грција, меѓуто и дајањето овде во овие моменти знак на пријателство, но и на охрабрување за нас и за нашите граѓани кои што се наоѓаат во важен одлучувачки момент. Република Македонија и Република Албанија немаат отворени прашања, јас кажав и на состанокот имаме одлични билатерални односи, меѓутоа постои голем потенцијал за продолжување на оваа соработка, дали на политичко ниво, дали на економско ниво. Двете држави сме на сличен стадион на патот на членство во Европската Унија, имајќи пресечна временска рамка за започнување на преговори во јуни, започнување на скринингот токму овој месец за двете држави, така да ова е одлична можност за размена на искуства, размена на знаење помеѓу двете држави и понатамошно приближување и продлабочување на односите. Разговаравме секако и за поддршката што ја очекуваме од Република Албанија во однос на членството на Република Македонија во НАТО и се надевам ќе биде една од првите земји што ќе го ратификува протоколот после неговото подпишување во албанскиот парламент. Но разговаравме секако и за иницијативата за трилатералната соработка за прогласување како заштитена зона со нови иницијативи за нови гранични премини кои што ќе го развијат и туризмот, меѓутоа и генерално економијата во тој регион.